Добриот Џилберто. Добриот Џилберто имал голема желба да учи и затоа многу внимавал што зборуваат големите. Еднаш чул како некоја жена вели: „Гледајте Филомена колку многу ја сака мајка си и во своите уши би ѝ носела вода.“ Добриот Џилберто се замислил: „Прекрасни зборови, сакам просто напамет да ги научам.“ Набргу потоа мајка му порачала: „Џилберто, оди донеси една копа вода од чешма.“ „Веднаш, мамо,“ рекол Џилберто, но си мислел: „Сакам да ѝ покажам на мајка ми колку многу ја сакам. Наместо во кофата, ќе ѝ донесам вода во ушите.“ Отишол на чешмата, си ја наведнал главата и едното уво си го наполнил со вода. Увото собирало колку еден напрсток и за да ја однесе дома таа вода, Џилберто требало да оди искривен. „Носиш ли вода?“ прашала мајка му, зашто сакала да пере. „Веднаш, мамо,“ одговорил Џилберто задишен, но одговарајќи, си ја исправил главата и водата од увото истекла и му се разлеала по вратот. Одново истрчал на чешмата и си го наполнил другото уво. И тоа собирало колку и првото и добриот Џилберто сега требало да ја држи главата искривена на другата страна. Пред да стигне дома, водата пак истекла. „Носиш ли вода?“ прашала мајка му, веќе разнервирана. „Можеби ушите ми се многу мали,“ тажно си помислил добриот Џилберто. Меѓутоа, мајка му изгубила стрпливост. Помислила дека Џилберто се заигрува на чешмата и му удрила две шлаканици, по една на секое уво. Кутриот добар Џилберто се помирил со шлаканиците и решил друг пат да носи вода со кофа.